Денеска во рамки на програмата на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис се одржа промоција на книгата Солзите на сестра ми од авторката Лилјана Зашова. Промотор беше Славица Цветкова. Ова е мој прв роман. Една многу, да речам, тема која е практично табу тема во Македонија. Ова е една од ретките книги која обработува тема од сферата на посвојувањето на деца. Читателите ќе имаат прилика да се запознаат со судбината на две девојчиња кои се посвоени од Македонија и однесени во Франција да живеат там. Пред промоцијата на книгата, поранешниот амбасадор Благој Зашов му подари уметничка слика на градоначалникот на Обштина Кочани Лјупче Папазов, слика која ќе го краси мултикултурниот центар. Во знак на благодарност, градоначалникот Папазов истакна. Гледаме дека се работи за една космополитска приказна. Македонците ги има секаде по светот, веројатно се граѓани на државјанство на други држави, ама пораката која доја преку оваа слика е дека ја носат македонштината во себе. И не обврзуват да ја почитуваме, да ја негуваме и да бидеме одговорни за нашето поколение и за нашите одлуки за војнина. Уште еднаш голема благодарност и ви ветвам дека ќе стои на почесно место и ќе биде спомен за кој ќе се навраќаме и кој ќе го гледаме во иднина и ќе служи како завет и оставштина од ваша страна кон граѓаните на општина Кочани. Уметничката слика е дело на познатиот сликар Майкл Клос, изјави во оваа прилика Благој Зашов. Се работи за македонец кој на мали години, на 8 годишна возраст, заминал во Канада, но интересна е судбината на овој човек, затоа што мајка му е од Егејска Македонија, татко му од Пиринска Македонија, а супругата негова е од Охрид, од Македонија овдешна наша. Така да тој е врзан со Македонија и се сретнав со него уште во времето кога бев во Страсбург представник на Македонија во Советот на Европа, му организирав изложба на неговите слики во Советот на Европа и потоа тие слики ги подаривме на мисиите на земјите членки во Советот на Европа. Следната средба беше во Букурешт, каде што тој допатува, и таму организиравме 5 изложби на овакви слики и од тие 4 ќе останат трајно овде во Кочани. Мислам дека со градоначалникот се разбравме многу добро. Кога ја подарувам оваа слика, сакав да биде изложена на прво простор кој ќе одговара и кој што ќе биде јавен на тој начин што, како што е во библиотеката, кочанчани да ја видат оваа слика од овој автор. Програмата за деновите на Кочанскиот Орис продолжува јутро со промоцији на две книги, средби на писатели, со ученици од основните училишта и концерти.